بسم الله الرحمن الرحيم. Kako što veli šejh Muhammed Ratib na Bulci, to je golem šejh od Sirije, sega je vo Jordan, poradi vojna. To je veli bev vo hotel vo Germanija i mnogo mi se dopadna vo hotelot jedna mnogo boa pala, jedna plakata napišena na hotel. Кога излегуваш да платиш, на рецепцијата позади напишено плаката, надпис. Што пишуваше на тој надпис? Вика, ако сте задоволни, зборувајте за нас. Ако не сте задоволни, зборувајте со нас. Ова има разлика небо и земја. Ако сте задоволни од престојот во хотелот, сте задоволни од хигиената во хотелот, од услугата во хотелот, тогаш зборувајте за нас. Значи, кога чидеш од хотел, кажувај за нас. Ако не си задоволен од хотелот, нешто имаш забелешки, критики, зборувај со нас. Нема потреба да зборуваш по чаршија по улици, туку дојди во рецепција, кажи ја својата поплака, својата критика, својата забелешка, да се поправиме. Вели, ние муслимани, овој принцип, ние треба да го имамо живо. Никој пат проблем дома, во село, во умет, не се решава по интернети, не се решава по кафани, по чарши и по улици. Се се решава со лице. Директно. Секој човек греши. Тоа не е спорно. Ама ако човека го советуваш со благи зборови, му кажеш, ќе се реши проблем. Ама ако збориш по улица, по кафани, ќе се реши, нема се реши. Никој пат нема се реши тоа проблем. И дома со дете, ако не седнеш да разговараш со жена, со ќерка, не се решава проблем така. А најголем проблем што настанува во брак, најголем проблем што настанува проблем меѓу комшии, во целиот умет, најголем проблем е муабети. Муабети, ширење на дезинформации, на несагла муабети, а тоа предизвикува фитне, раздор, неред во умет. Мухамед салаллаху алейхи ва селем поминал покрај два гроба, хадис има муслим, и пегаме со селем кога помина во гробишта покрај два гроба, рече и нахума ла јуаззибан. Овие два гроба имаат сега казна. Како знае? Тоа е пегамбер, преку објава, Аллах му кажа дека има тие гробови казна. Тие не се казнуваат за нешто големо. Бидејќи тие го мисле дека тоа е нешто мало, ама тоа е кај Аллах големо. Азрети Омер рекол, најпоче што се плашам на судни ден е Аллах да не ми рече, Омере, ти една работа ја сметаше мала, ама така е голема. Најпоче се плашам. Јас мислам нешто е мало, невредно, а тоа е кај големо. Па рече Пејган Селем, овие два гробови, луѓето двајца внатре што се во гроб, тие мисле дека нешто е ситно, ама кај тоа е големо. Што? Ема хадухума, едниот од нив не внимавал кој вршил мала нужда. Кога вршил нужда, мала нужда, не внимал дали ги прскалишта, дали се мијал, дали се чистил, не внимавал на чистота. Во амма лахар, фекјане јемши бин намиме, додека вториот одел од еден човек на друг човек да пренесува зборови, да внесува раздор и да ги раскарува муслиманите. Да ги раскарува муслиманите. Наместо да ги помирува, да ги сближува, тој ги раскарува. Затоа да видиме помирувачи, вели Аллах во Куран, ва ма кана раббука лиухлика алкура бидулмин ва ахлуха муслихун. И Аллах нема да го казни еден народ ако во тој народ има реформатори. Какви реформатори? Поправачи. Поправачи. Они кои поправат, они кои крпат, они кои спојуваат.